Големи количини отпадна вода со фекалии се излеваат кај спојот на улиците Цветан Димов и Наум Наумовски Борче, во непосредна близина на ново изграденото мултинаменско спортско игралиште во Колерски гробишта. Водата истекува на коловозот и освен што ја загадува и засмрдува околината, им создава проблеми и во движењето на пешаците и возачите, со оглед што веднаш замрзнува поради ниските температури. Жителите кои живеат овде се обидуваат да го исчистат снегот и да го искршат мразот, за да им овозможат на фекалиите да истекуваат во блискиот дол, со што би спречиле да им навлезат во дворовите и куќите. Уште есента реагирале кај надлежните во општината, за да се поправат оштетувањата на блиската канализациска шахта, ама без успех. Неколку пати им виках, и направија игралиште, и викам им, канализацијата земете со парите, направите за канализацијата, барем да иде по улицата. Они ништо, ќе направиме, ќе направиме, ќе направиме, направија само игралиште, канализацијата бутана на улицата, не може да се излезе од дома. Мирише, сега е мраз, стеги и овие те. И он тука. Колите не може да заминат, народ не може да замине тука. Па ние дека да имаме. Цело време се жалиме и на кој три пати више жалиме се тука, нема на кој да се жалиме више. Излевање на фекалиите и отпадната вода имало и претходно кога ќе заврне пообилен дожд, а со ниските температури, поради кои соседите ги оставаат чешмите да течат, сега состојбата е уште полоша. Кумаја, ако замрзнеше малку, ќе влегне и дома. У дворот. Што ќе чистиш? Дека ќе чистиш. Сега па на вода, па мразо, дека ќе чистиш. Не бива пред мразо, им домах да исчистат она. Никој не се нафаќа, ни смее на камера се јави, ни на телевизија да види, никој ништо не смее да преземе мерки. Скршена си цевката. Па, тоа си мирише. Сега да се појужи, не може да се оди тука, смрдло. Тоа лајна е се по улица. Симеонов вели дека соседите немаат храброст да застанат пред камера и да проговорат за комуналниот проблем со кој се среќаваат со години. Вели дека најмногу се плашат од излевањето на фекалиите и можноста за проширување на некаква зараза. Со оглед што изградбата на мултинаменското игралиште сѐ уште не е завршена, се надеваат дека општинарите ќе ја вклучат и поправката на канализацијата во завршните градежни работи за објектот.